Град Скопје ќе го чисти клиничкиот центар. Градските власти ова одлука ја донесува по неколку месечни реакции од јавноста и нерешениот спор меѓу комуналното предпријатие и службите на клинички задолжени за одржување на хигиената. Градоначалникот Петр Шилегов вели дека додека да се регулира правната рамка ќе продолжат акциите за чистење. Очекувам дека ќе имаме во текот на многу краток период правна разрешница. Мојата желба, нашата желба е јавните предпријатија на градот Скопје да се грижат редовно за хигиената во клиничкиот центар. Утрово се сретна заменикот министер за здравство и директорот на јавното комунално предпријатие и тие заклучија дека е потребно брзо и трајно решение, но не прецизираа кога ниту пак како ќе се враќа за останатиот долг. Ќе го исплатите ли долгот на комунална хигиена? Ви кажавме дека на праг на решавање на проблемот. Ќе се залагаме сите заедно да најдеме еден заеднички јазик околу решавање на проблемот со чистотата во клинички, односно во дворот на клинички. Додека надлежните бараат решение за редовното одржување на хигиената во најголемиот клинички центар, група граѓани, активисти, актери се фатија за метла. Вела целта им ја да ја подигнат свеста и кај несовесните граѓани. Секоја недела на различни критични места ќе се појавуваме ние актерите и ќе го собираме. Ги убрата целта на оваа иницијатива ние да ја потикнаме совеста кај несовесните граѓани и нивната одговорност кон животната средина. Граѓаните пак со порака до здравствените власти, редовно а не кампањско чистење на клинички. Велат за два дена болничките дворови повторно ќе се претворат во мали депонии. Наместо да се оздравиме, одека доаѓаме се разболуваме. Нормално дека треба редовно се чисти. Министерството за здравство не можеше да изнајде решение за одржувањето на хигиената на клинички откако го поништија тендерот за ангажирање на приватна фирма. Останува неизвестно дали овој комунален проблем ќе добие навистина конкретно и брзо решение.